Добро вечер, драги гледачи, евене во уште една емисија на Авантуризам. Мој вечерашен гостин е Дончо од туристичката агенција Arbo Travel. И она што ме мотивираше да го повикам како гостин, тоа е дека е еден од луѓето кои работи верски туризам во Македонија и вон Македонија и е нешто што мислам дека треба да го има во поголем обем и дека едноставно неразбирливо ми е зошто не функционира како такво. Дончо, представи ни се, кажи ни го твоето туристичко искуство. Како дојде до тоа да почнеш да се занимаваш со туризм? Тоа е долга до... Најпрво поздрав до гледачите на вашата телевизија, која ете, се труди преку вакви репортажи, односно вакви емисии, да приближи на народот, на гледачката... Да кажеме и проблематиката на туризмот. Да, на гледачката популација, да биде запознаен со се што се содруваме или што се случува во ова наша висконска земја Македонија. Моите почетоци за формирањето на Arbo или Arbo Travel, или Arbo Tours, Arbo Group, значи се далечната 90-та година, крајот на 90-та, а стартувавме во 91-та година. Не сакам да објаснувам за моето минато, бев на високи функции во времето на Југославија, на сојузни, на републички. И едноставно, кога започна нели плурализмот во Македонија, решив дека ќе започнам еден нов во наводници живот, и токму затоа и името го изгуглавме тогаш од енциклопедија. Arbo, Arbor, тоа е корен на живот, дрво на живот, и кажав дека ќе започнам нешто ново, и му благодарам на Бога, ете, и покрај сите кризи кои што нели се одвива во нашата и се одвиваат уште во нашата држава, обстојуваме на пазарот на туризмот во Македонија, во Европа и надвор од границите на Европа, истражувајќи можности за внесување на нови сектори во развојот на самата туристичка компанија. Значи, ние како туристичка компанија започнав јас со школувањето во Америка, се издвоив од сите, прв во Македонија, тогашна слободна, го започнав школувањето во Америка, па јазичните курсеви, па образовните програми, па туризмот, нели како летни, зимски, школски, и надградувајќи се секоја година, стигнавме во 2012 да направиме наша флота автобуска, со која што ги обслужуваме нашите нели клиенти, и се трудиме да застанеме како што треба и да ја представуваме Македонија надвор од границите. Еден дел од вашата работа е верскиот туризм. Мене ме фасцинира, јас сум била на неколку од вашите тие тури, начин и желба да се запознае Македонија ни стаја гледна точка. Ние имаме премногу манастири и цркви, едноставно мислам дека не се доволно нити познати, нити се искористени за туристички можности. Токму така, ние заедно со вас правевме еден проект за Македонија, токму и при посета на манастири или Слепче. Значи, мислам дека Македонија многу малку прави за промоција на верскиот туризам. Значи, може да ми замерат, не знам кој, ама јас сум таков и кажувам отворено. Значи, ние како Македонија треба да бидеме препознатливи во светот по верската структура што ја имаме во нашата исконска, пак ќе кажам, земја. Не поаѓам од фактот дека нели 80% колку е православие, нели христијанство и муслиманскиот. Ние имаме објекти и од
православниот и од муслиманскиот, со кој што треба, значи, да се гордееме, затоа што тие се пра-пра-стари објекти. И, значи, и имаме, почетот, ние, имаме од 10 век, имаме од 9 век манастир, да. Значи, кој што се гордост, кој што со нив треба да се гордееме и да ги представиме. И да се на друго и место луѓе да би знае ете, многу така, добро да ги скористат. Токму така. Значи, и токму затоа почнав да го работам верскиот туризам во Македонија, надвор од Македонија и во блиските наши обкружувања. Од претходната година интензивно почнав со благослов на Господ, ми ги отвори патиштата, да носиме аджи, на Аджилак, нели, на Света Гора. Добиваме благослов во тие 20 манастири и 17 скитови, да можат и македонските верници, нели, од машката популација, да можат да го видат монашкиот живот. Истото тоа го правиме и овде во Македонија, преку манастирите во Македонија, организирани групи, овде ги правиме, нели, мешани групите, кои што даде еден добар резултат, значи, следејќи ги, нели, самите посетители, се убедив дека во Македонија народот верува и си ја почитува својата вера. И сака да ги посетува. Токму така, бидејќи и сака да ги посетува сите овие верски објекти. Замерката е лоша што не правиме приказна. Значи, јас приказната можам да ја направам, ама мене ќе ми треба многу период да ископам за да ја направам таа една приказна како што и вие, нели, работевте и работите и на големи такви проекти кои што се илјадници години стари. Значи, потребни ни се приказните, дали е за верскиот туризам, дали за археолошкиот туризам, за културниот туризам, потребни ни се вистински анимации, кај што ќе ја анимираме популацијата за сето она што го имаме. Па, за жал можам да кажам дека не верувам, него сум сигурна, македонците слабо си ја знаат земјата и слабо знаат што се оваа земја изобилува и има. Па да, токму така, процентот кој што не ја познаваат историјата на, нели, на нашата земја од македонската популација е поголем од оној процент кој што, нели, е едуциран и сака да знае за богатството кое што го имаме како исконска земја Македонија. Дефинитивно, кај луѓето, барем од она што јас го имам како сознание, сакаат да одат по Македонија, да ја запознаат, сакаат да ги видат манастирите, да ги црквите, сакаат да ја знаат приказната за тоа. И ние овде во нашава телевизија имаме рубрики кои секојдневно одат, тоа е едната е од авантуризам, кои се 3-3,5 минути и кажуваат, сега баш ги обработуваме манастирите низ Македонија, азбука на Скопје, која имаме по азбучен ред сето тоа што Скопје го нуди. Она моја рубрика позната, дали знаете за мали нешта во Македонија, едноставно тоа е нешто. И иде четврта рубрика која се вика беше на денешен ден, ама само во Македонија што се случува. Так. И ако е тоа Дончо денеска има роден ден, кој е Дончо, објаснуваме. На некој начин горда сум што тие емисии ги направивме како нешто што веќе достигнува еден рейтинг на гледање и на начин да им дадеме информации на луѓето за Македонија. Па токму така, мислам, тоа е убав чекор и чекор за поздравување да некоја телевизија се посвети на токму на тоа што тежнееме ние како нација, како народ. Јас на времето исто така имав една идеја, еден концепт, да не именувам сега, нели, пак од овие телевизиите, да се направи еден туристички канал,
на кој што секој дневно ќе одат сите оние понуди, сите оние информации, што нели ние, сега не знам колко е статистичката бројка на туристички агенции во Македонија и голема е бројката, што ние ги имаме и секој да го најдеше својот интерес токму во промоција на програмите и во промоција на државата што ја имаме. Значи... Па, еве, пак ја напоменам, ние ова емисија на авантуризам што ја почнавме со луѓе од туризмот, на некој начин да ја кажеме приказната за што е туризам, што се нашите проблеми. Ја себе се сметам како туристички работник кој цел живот тоа сум го работела и се уште го работам на овој начин. Мислам дека во туризмот има многу проблеми во смисла на тоа дека на одговорни места на кои нешто би требало да се направи, се луѓе кои не се од туризмот и не ја познаваат проблематиката. Да, драга Гордана, јас многу пати во мои колумни или во мои интервјуа кажав, една држава која што нема Министерство за туризам, за мене не е, да кажам, груб збор, не е држава. Значи, туризмот и културата се основните работи кои што нели треба да ги имаме, да ги афирмираме. Ние веќе влеговме во 34-та година како нели самостојна држава, ние се уште немаме Министерство за туризам или некое си не знам тело при владата, ние имаме Агенцијата за промоција на туризмот, агенцијата ПЕКИ, нели. Оке, таа е за промоција на туризмот. Ама и треба да се задржи. И треба да се задржи. Таа е за промоција. Ние сите во рамките на нашите компании, нели зборувам пак од поголемите, постарите, нели туристички агенции, ние имаме сектор еден мал кој што е за промоција на туризмот, за промоција на нашите програми што ги имаме. Да, на државата е потребно Министерство за туризам. Тоа министерство, секторот, стопанскиот сектор, велам стопанскиот сектор туризам допринесува полнејќи го буџетот на Република Македонија. Дефинитив. Значи, допринесува, ако ја извадиме статистиката колку е направен обрат на средства преку доаѓањето на странските туристи во Република Македонија, со овие нели балканските тури кои што во последните 15 години интензивно почнаа да се работат во Македонија, значи, можеме да видиме дека буџетот една добра сума остварува од тој профил на бизнис. Да, меѓутоа, тие пари не се усмеруваат после тоа на развој, на туризмот, едноставно се... Тие пари не се усмеруваат во развој на туризмот, тие се усмеруваат во затварање на некои други дупки, нели, кои што се отвараат во државата. Дело тие пари пак да се издвојат за добра реклама на Македонија, Македонија ќе има уште поголем број на посетители. Од моја искуство, ни еден странец кој дошол во Македонија не се врати во одушевен. И во одушевен во смисла на тоа дека не знаел ништо, а тука има толку многу да се осознае. Не, вака, јас пред 12 години мислам дека имав едно семејство од Швајцарија. Ми побара програма од 10 дена да искреирам. Со тоа што добив една нивна нели, контура на програма, што сака тие, ки ми изненадија колку тие знаат за Македонија. Значи, за некои места кои што ние како македонски народ не ги познаваме. И господинот беше генерален директор на маркетингот на Радисон САС, групацијата. И по завршувањето на таа заедничката вечера му поделив нели фотографии кои што не знаеше дека е сликан од и беше воодушевен и ми кажа Дончо, вие не сте свесни кое богатство го имате. Да. Јас тоа многу вие пати можете да бидете појаки и посилни од Швајцарија. Значи, тој самиот бараше во програмата да му го ставам суви лаки. Кога пред 15 години во Македонија дали
2%, 5% знае каде е Суви Лаки. И сега да направите една анкета, истото ќе се случи. Не знат каде е Суви Лаки. Да не зборуваме за ред локалитети кои што ги имаме и сме богати. Едноставно, не сме подготвени или не сме доволно усмерени дека тоа ни е нашето богатство со кое може да располагаме и од кое може да живееме. Дел од факултетите на АГИМА, многу во Македонија, произведуваат туристички кадар кој у суштина не е подготвен. Јас сум имала искуство на неколку од нив да држам предавања. Децата се заинтересирани во летно време да отидат во Турција како работа дело тоа што им е, и тоа им е можност да отидат во странство. Меѓутоа, обуката, желбата да ја научат и државата, и начинот како тоа да го продаваат, им е на нула. Не, видете, ние имавме на времето договори со факултетите за туризам во Македонија и со господинот Таце Миленковски, нели, со неговиот факултет, и доаѓа на пракса кај нас, да, студенти во агенциите. И без запрепастен колку младата популација, прво, нема слика како е поставена Македонија. Да. Значи, нема слика како е поставена, да, Македонија. Му дадов на еден студент да направи програма за, нели, за Македонија. Мислам, не сакам да... Излишно да, е да се спорува. Значи, наше е како туристички работници да ги упатиме, да ги научиме, да ги кажеме кое е, како се прави. Но она што требало да го учат во основното образование, географија или историја, јас не можам сега да ги го наметнувам и да ги го кажувам. Па и да се појде од тоа да собствената земја, сам имам желба сам да си ја запознам. Ја и ден денеска ми се случува да некое место не ми е познато или што е, јас ќе отидам прво таму. Токму така, Гордана, значи, знаете вие дека јас го имав проектот Истражија Македонија. Да. Значи, токму Истражија Македонија го правевме проектот и го правиме проектот за македонскиот народ. Ние имаме многу од нашата клиентела, да кажам, која што многу повеќе знае за, не знам, за метеории, многу повеќе знае за Света Гора, многу повеќе знае за Тумане, за Остро, или, не знам, за некоја друга земја, отколку за собствената земја што е. Тоа е проблематика. Не само тоа, во делот од туризмот, ако не се лажам, туризмот е насочен кон домашната фела и тој води некаде од 40 до 60% во целиот тој туризам со кој се бавиме. Ние мислам дека таа бројка можеме само да ја сонуваме. Не, ние. Еве, јас пробав да правам за време на пандемијата кога беше, пробав да правам и по 4-дневни програми, нели, со шетање од Скопје, од, нели, Бигорски, од Вевчани, од Охрид, од Битола, од Прилеп, од Штип, што, нели, многу па кај нас туристичките работници, ние и така не ја промовираме Македонија, многу од кај нас па не го чепкат источниот регион на Македонија, тој источниот регион па располага со едно изобилие на богатство и на археолошки и на верски објекти. И културни објекти. Значи, пробав да направам едни такви програми. Интересот беше четворица, пет души, двајца. Не можеш да склопиш една група која што, нели, ке може да ја реализираш финансиската состојба. Не ја гледаме да биде исплативоста, да биде на нула. На некој начин. Значи, тука треба кај нашата, еве, еден, пак ќе кажам, сигурно гледа на емисијата, многу еден апел и до сите оние гледачи што гледат, да си ја сакаме Македонија и да си ја истражуваме Македонија. Затоа што Македонија ни е на нас во крвта. Значи, таа е нашата мајка и треба да си научиме се за нашата мајка, како што си знаеме се за нашето потекло, како семејно потекло, така треба да си знаеме се за Македонија, кој ќе ни дојде некој странец, гостин, роднина, или некој случаен
странски, пошто ги има веќе многу такви странски туристи кои што доаѓаат во собствена режија, не заобиколуваат нас туристичките агенции, кои ги да сопре некој на улица, да знаеш да му одговориш. Да му кажеш, да му кажеш, едностано, барем два спора. Да докажеш како е, како Грција што е. Јас во Грција... Сега пред да дојдеме во студио, прочитав дека Молдави едноставно остана на второ место према плажа една во Албанија. Морам да ја напоменам, Албанија која за многу брзо време успеа да стане туристички, да се наметне туристички. Јас тоа го кажав во многу прилики. Албанија успеа, единствена земја збора од нашето окружување, успеа во самата пандемија, корона пандемијата што ја имавме, да ги отвори тогаш границите и да не ги преземе сите наши странски туристи. Да ги преземе странските туристи и на Бугарија, и на Грција. Ако го знаете процентот, ако го следевте процентот, Албанија беше прва во светот, значи во таа првата бројка, значи првите пет, во остварување на приходите во пандемијата 2020-2021 година. И расте секоја година, тоа е најбитното. Тоа е... И го има заземено правилно тој правец на развивање на туризм. Да, Албанија има Министерство за туризм. Значи, сега во Тирана, светската организација на туристичката, имаше... Средба. Значи... Една од темите која секако сакав да ја направам, тоа се тие саеми. Ние имавме едно време саем. По мене саем за туризам би требало да имам во Охрид, бидејќи еден дел од... И она што се презентира Македонија во странство, да биде тематски. Нашите саеми, па у последниве 30-тина години, ако не и повеќе, се едно те исто. Кога ќе отидеш на нашиот штанд, седа девојчиња кои се од... дотичното место не зна да кажат ништо, освен да ти понудат проспект, бидејќи нашите шетат по околу. Тоа е моето искуство. Значи, прво, ние сме единствена држава во светот, не знам дали постои некоја друга држава, да не ме свата дека сме дојдени овде и да критикуваме, него ова што го зборуваме за подобрување на ситуацијата во Македонија. Шека. Значи, ние сме единствена држава во светот која што нема свој саем, општо саем. Имавме, го срушивме, оставивме стотина луѓе на улица, невработени, стручни, оспособени, кои што правеа саеми. И го правеа тоа добро. Правеа саеми и тоа го праве, ќе спомнам Магдалена, ќе го спомнам Чокре, Чевре, значи Чевре ќе го спомнам. Значи, правеа саеми, правеа со љубов, како ја што ја работам, мојата работа и вие, вашата работа, со љубов, со срце, ја дава душата за да направат саем. Последните саеми беа феноменално организирани. Значи, саемите. Зона, дали треба во саемот? Ние една година направивме саем во Охрид за туризм. Го префрлиме. Немаше некој ефект. Јас пак ќе кажам, саемот за туризм или било кој друг саем треба да биде лоциран во капиталниот центар. Значи, во Скопје. Ние не е само Охрид туристичка атракција кај нас. Дефинитивно. Ние ја предначиме Охрид пред сите тие. Битола, Прилеп, Штип, Кратово. Значи, Кратово е едно феноменално место со кое што можеме да се гордееме. И кое успеа да се само од себе врати така, значи, во живот. Јас паметам пред 20 години која почнав да носам туристи во Кратово, заедно со Василка, правевме едукативни програми, носевме и на Кокино поврзана, значи, тие програми. Значи, во Македонија повеќе постојат многу такви центри. Ама туризмот, саемот за туризам, не само саемот за туризам, сите саеми се потребни. Со тоа се гледа колкава ни е економијата, какво ни е стопанството. Ние немаме обш саем, немаме стопанство, немаме ништо. Затоа, за презентација на Македонија на саемите во светот и во Европа, треба да го земеме примерот од останатите држави. Токму затоа велам, нашата влада, односно држава, треба да има Министерство за туризм, кое што ќе биде
Со кадар од туризам. Значи, ќе кажам, зошто на сајмот во Берлин за туризам или на сајмот во Лондон за туризам, нели тие се двата и тој во Москва што се, тие се трите најголеми сајми во светот што постојат, зошто Македонија не биде мецен или некој си мал спонзор на една вечер на таа на тој сајм од тие 4 дена што се организира и да ја презентира целокупната македонска туристичка програма и македонска култура. Ние изобилуваме со фолклор, изобилуваме со традиции. Значи, јас овде на сајмот на последниот или предпоследниот не ми текнува сајм во Скопје. Ние го правевме гјомлезе на мојот штанд. Дефинитивно. Значи, имавме седла од коњи, тогаш ја промовиравме програмата со коњите. Значи, имавме жонглери, имавме културно-уметнички друштва, тогаш имав гости од Рај Јуно и од Скај телевизија, кои што за малку не се договоривме да правиме токму една таква документарна емисија, еден документарен филм, кој што вие сега, нели, го разговараме за тој манастирскиот туризам, истражија Македонија на конј. Значи, ние тоа треба да го направиме во странство. Да. Значи, да ја доловиме, ако кубанецот ја мота пурата, или црногорецот ја сече прашутата на нивниот штант, или за грците да не зборуваме со колку такви атрактивни работи се представуваат, зошто ние тоа да не го направиме. Тие пари што ги взимаме ние, нели, од што се влеваат од туризмот или од туристичката такса, токму што, нели, секој турист е должен да плати туристичка такса во државата во која престојува, зошто да не ги насочиме токму, ќе речиме, нас таргет ќе ни биде сајмот во Лондон и ние на тој сајм во Лондон ќе ја фрлиме јадицата и ќе уловиме 1 милион туристи од цел свет. Зошто? Значи, абсолютно се сложува. Тоа е тоа што, нели... Една од темите која јас не можам да ја одминам, тоа е богатството на јадење. Значи, нема место во кое нема свој специјалитет и кој е препознатлива по тоа. Ние тоа не успеавме да го дигнеме на јас едно. Јас во моите програми што ги имам, балканските, значи, што ги работиме, нели, за странците, имам една таква 8-дневна програма, гастро, значи, за сите овие балкански држави кои што ги поминуваме и колегите сигурно предпоставувам што, нели, го работат инкамингот, што се насочени строго на инкамингот, сигурно мислам дека го имат и тие застапено како таков програм, тој гастротуризмот. Ние имаме изобилство на природна храна, тоа е чудо. Во секој регион има свој специјалитет. Значи... Јас се сеќавам турата што ја правевте за Зрзе, на која да. Дојдов. Дел од посетителите побараа да пробаат ширден. Па ги носе во делот на македонска куќа да го пробаат ширден. Така, бевте. Наши луѓе, значи, пак ќе се вратам, ние имаме многу, нашите луѓе не го познаваат доволно тоа што имаме да го понудиме и сакат да научат да го пробаат. Не, а, токму така, сега треба останатите колеги од телевизиите да го земат примерот што го правите вие или она што го постирате на вашиот Facebook профил исто за Македонија. Сите ние треба тоа да го наметнеме. Та едноставно тоа е начинот. Тоа да го наметнеме да може. Ајде, старите генерации, мене ме чуди, старите генерации да не знаат. Знаат, ама овие новите генерации треба да знаат со што се располага Македонија. Па не можам да не кажам, јас на социјалните мрежи имам некаде преку 60.000 луѓе кои ме пратат, а тоа се зголемува секогаш, и дека најголем дел од коментарите се ова прв пат го слушаме. Токму така. Намената и она што го правам и што не ми е жал што трошам време е дека едноставно ќе допре до некого до ушите. Ама вие си ја сакате државата и си ја сакате работата која што сте ја работеле и... И се уште мислам дека можам да ја работам. Јас се израдував што ве видов во една ваква улога
нели, во една медиумска институција, една медиумска куќа која што ве одбрала токму вас, која што лично вие можете на еден автентичен начин, заедно со вашите соговорници, да ја доплижите Македонија како што треба до гледачите. Ја се надевам и со самото тоа што има некои веќе 25-6 емисии направено, има било кој да ме сретне, кажува дека го гледал, бидејќи нашите емисии имат, стојат на YouTube канал, јас исто ги презентирам на социјалните мрежи и едноставно допира тоа до луѓето. Се чувствувам дека не го трошам џабе времето, дека на вистина нешто ќе потикнеме. Јас сум во туризмот од своја 18-та година, 73 имам и се уште верувам дека Македонија може да живее од туризмот и дека може да пркне од туризмот. Токму така, ја затоа е одбрав токму ова гранка да го продолжам мојот или понатамошен чекор на креирање на животот. Ќе навлегов во 34-та година на постоење, на работење во туризмот и се надевам дека ќе трае тоа многу повеќе години. Па туризмот едноставно нема граница за годините, барем по мене, и дека е можно да се понуди се што едноставно ќе ти го исполни денот, ќе ти го исполни животот, ќе ти исполни вербата во она што го правиш, кога неописиво е, кога ќе ги видиш луѓето задоволни од тоа што го доживеале и го чуле. Значи си ја направил својата работа онака како треба. Знаете, кај нас туристичките работници, по големиот број, не би пак ќе кажам, срцата ни се полни кога на крајот, пошто и јас одам многу често со групите, да, овие крстарењата што ги правам со бродот по ртот на Света Гора и на Света Гора и на Метеори и на било кое друго, нели, патување. На крајот кога ќе се одјавиме, срцата ми се исполнуваат кога клиентите се задоволни и од срце го кажуваат зборот благодарам. Значи, треба многу да се потрудиме тој збор да го почувствуваме многу често. Не само за овие верски патувања, не само за екскурзии, него и за креирање на еден годишен одмор на едно семејство. Ние не можеме да располагаме, односно да даваме дезинформации или да кажуваме нешто кое што патникот, туристот кој ќе оди на лице место, треба се да соочува со некоја друга слика. Ние сме тие кои што ја правиме сликата овде на клиентот и ја креираме за патувањето. Клиентот ќе ја надоврази, нели, сликата со неговото присуство таму на лице место кај што сме го испратиле да ги помине тие 10-2 дена, нели, тие патување кои што се. Ние ако му го осветлиме, филмот се осветлува кога си му кажал дека има ова во програмата, а таму излегува дај ми уште 10 евра, дај ми уште 20 евра, дај уште ова, дај уште она, и цената оди во плафони, клиентот се не само чара. Тоа, него е и најстрашното ако му кажеш дека јас имам едно искуство дека бев советник во Јасен. Холанджани доаѓа со книги, сака да ја види пеперутката таа што е велам дека ја има и ја не можам да кажам, беше тука, не знам сега кај. Или растение кое го има само тука, а тој го знае од хербарију, дека некогаш го имало. Тоа е она што те потикнува да... Драга Гордана, тоа е тоа што странскиот турист, пред да дојде во Македонија или во било која друга држава, се едуцира. Да. Чита. Да. Тоа е тоа. Што, сега не сакам да ги, нели, македонскиот граѓанин да кажам, не се едуцира за ова. Ние многу ретко го правиме тоа да видиме што ќе посетиме во она програмата, од, нели, шо ја нудиме како програма, да видиме, чека, јас ќе прочитам да видам што е се. Она што мене ме загрижува, што има една експанзија за желба на посети, меѓутоа тоа се прави самостојно.
не се користат туристичките агенции, не се користат туристичките водичи кои им е тоа струка. Па многу често знаеме да чуеме дека се загубил, дека едноставно не најдовме начин да тоа го усмериме, дека агенциите се за тоа. Токму така, имавме многу случаеви сега со пандемијата, преработен или тој онлайн, нели букингот на резервации, и луѓе се судруваат со проблеми, ке направи резервација дали на авионска карта и на хотел. Пример, еден случај имам. Авионска наоѓаат авионска карта преку Лондон, поевтина за Нью Йорк, и прави резервација и на авионската карта и на хотелот. Сеа не знае дека за да слета во Лондон и да се префрли од еден аеродром на друг аеродром, потребна му е виза. Значи, предноста која е, ако патникот што патува ја комуницира туристичката агенција? Предноста е тоа што туристичката агенција, која го продава авионскиот билет или аранжманот, ќе му каже дека за во Англија потребна му е виза, за да може да се префрли од Хитроу на било кој друг аеродром. Не само тоа, за честија кај нас разни можности да се изгубил во планина, да едноставно отишол таму кај што не смее да оди. Добро, веќе имаме, нели, оние планинарски водичи, ние? Па имаме, ама нема. Лиценцирани планинарски водичи, не ги користиме. Ние все уште дозволуваме, мада со законот донесовме ние, изработивме закон за, нели, за туристичките водичи, дека ниеден во Македонија, принципот на странците што го имат, ниеден во Македонија странски туроператор не може да користи негов туристички водич. Треба локален туристички водич да се користи. Да, ама не функционира. Но, за жал, и таму постојат многу... Не функционира тоа, за жал. Функционира, ама, да речеме сега, пак има 20 екстра туристички водичи во Македонија, кои што се број еден, и познават, го знаат туризмот како се. И има такви водичи, да не ми замери никој, кои што едноставно се здобија со лиценци, и сега странците ги користат. Го зима како... статичар. Да. А странецот си раскажува приказната. Јас сум имала и од планинарските водичи, и од туристичките водичи гостување. Мислам дека нивното работење не е регулирано на како треба. Тие се на некој начин волонтери кои сака да зема добри пари. Не се евидентирани никаде, не се работени, не размислува дека утре не, треба пензија. Имат веќе направено, нели, комора на туристички водичи, така да директно при Стопанска комора имат направено такво. Барем да, разговарам со оние што ние, пак ќе кажам да не двоиме, ние и вие, значи ние по возрастните агенции, соработуваме со такви водичи. Не оставаме на... Председател на Туристички сојуз на Скопје. Пробував да го решам, тоа се јас зборам за сигурно едно 20 години. Во законот кога беше за регулирање, успеав да се прифати дека треба планинарски и спеолошки водич. Ние сме единствена држава во свет, тоа стално го напоменувам, во која матка има приватни луѓе кои имаат клуч од пештерата, они те пуштат натре, не ти даваат фискална сметка за тоа што те водат. Кој дава на матка фискална сметка? И тоа едноставно функционира. Друго, толку многу чамци има, толку многу има туристи, нема преглед колку е тоа. Јас сум кажала, за 20-тина години таа нема да биде пештера, таа ќе биде дупка. Бидејќи таа има свој живот кој треба да функционира. Ако ти не го почитуваш тоа, таа ќе почне да се суши. Треба да одржуваш. Таа ќе почне да се суши, тоа ќе почне да не функционира. И никако да се разбере дека едноставно се има свој зошто и затоа, и дека тоа мора така да биде. Ма земете ја матка, еве, ние ги носиме странците, ние мака мачиме додека да ги однесиме таму.
Тоа мака после... мачиме додека се пробиеме после... на паркингот. Ние немаме паркинг за автобусите. Паркингот го направи ресторан. Значи немаме паркинг за паркирање на автобусите. Да. Ние се содруваме со тој, а матка е веќе светска атракција. Да. Единствено матка ја имаме афирмирано како што треба. Значи, меѓутоа природните вредности се основата на таа убавина, така, и на тоа што дошло на високо, така, ниво. Така. Многу земји би сакале да го има тоа што ние го имаме. Јас спомнав со господинот што го имав со неговата сопруга. Го кажа тоа, вие сте држава која што може да бидете пред сите. За жал. Ние сме при крај на разговорот, времево брзо помина. Кажи ми дали нешто не сум те прашала што би мислила да кажеш? Па, не, мислам дека опфативме многу повеќе од она за кое што, нели, требаше да разговараме за верскиот туризам, општо за Македонија и надвор од Македонија. Мислам дека опфативме и други теми кои што сигурно гледачите нема да ни замерат, затоа што сепак ние сме од оние што си ја сакаме нашата професија и не боли се тоа она што во државата не се случува според нашата визија на развојот на туризмот. За жал, така е, во право си, она што некако не можам да го сварам, да кажам, е дека се нема тој осет, дека не се пренесува тоа на помладите луѓе, ние имаме проблем со... Една тема не начнавме, а тоа е проблематиката на документите сега во овој период. О. За верскиот туризам. Значи, јас во една прилика, во едно моја интервју, кажав дека ни се случи пандемијата, ни се, нели, корона, ни се случи економската криза со Русија, војната Русија, Украина, и ни се случи најголемата пандемија на нас, тоа се патните документи кои што спречуваат многу граѓани на Република Македонија да можат да ги остварат своите патувања на права. Основни права надвор. Јас во една прилика ги пофалив Министерството за транспорт и врски како тоа едноставно го решија со промената на лиценците и на возачите и на нас превозниците, пошто, нели, кажав јас дека, да, во рамките на мојата компанија имам и автобуси, и исто не болеше и тој проблем како ќе се реши. Само иницијативно го решија, испраќајќи ни пораки на нашите мобилни телефони и на нашите мејлови, на таа и таа дата да одиме да си ги подигнеме новите лиценци. Зошто тоа не го направи Министерството за внатрешни работи? Зошто тоа не го направи Министерството за надворешни работи на Македонија? Благовремено, значи, да го информираше македонскиот народ. Јас во саботата имав група на која што и беше ветено на луѓе, нели, кои што требаше да патуваат, и има термин кога требаше да си ги подигнат пасошите. Не, и беа готови пасошите. Значи, и мора да откажа. И откажа, за да не го расипам јас програмот на останатите клиенти, јас отидов со бројка кој што не го задоволува бројот за да се реализира една таква програма, затоа што ќе ги скршам срцата. Да. Ние правиме приказна на тоа што ќе треба да го видат, и отеднаш ќе кажеме извинете, ние поради недоволен број на патници мораме да откажеме програмата. Многу претрапуваме штети, финансиски штети ние туристичките работници. Мислам дека тој глас на проблем и на штета финансиска не допре. Едноставно мислам дека туристичките работници пречутно тоа го примија и се одвива само од себе на начин на кој ова сега се случува. Верувам дека сите имаат проблем, финансиски проблем во своето работење, токму ради тоа. Ние финансискиот проблем го имаме со започнување на кризата. Државата, значи, ако мисли дека на нас ни помогнала со некоја си минимална финансиска помош, тоа е голема лага. Ни помогна, се не ги бара парите да се ги вратиме назад. Значи, тоа што ни ги даде, и ни даде плати, платите ги вративме назад ние.
да не дискутираме за, за жало помина за тоа, време, да не, не можеме да направиме како политичка емисија. Јас морам да ја одјавам емисијата. Времето истекна, се надевам дека ќе имаме уште една можност да се видиме и да продискутираме за туризмот на некој поинаков начин. Би сакал да ви се заблагодарам за ова што ме поканите да бидам ваш гостин во емисијата. И секако со задоволство би прифатил и друг пат да гостувам, доколку, нели, покажете интерес, нели, за гостување. Може би некоја емисија која ќе иде во друга варијанта, не во студио. И пак ќе кажам, Господ да ни даде многу вакви...